Започна чистењето на депонијата кај настилбата Прибег во Штип. Екипи од општината во соработка со комуналната инспекција излегоа на терен, каде се собираше градежен шут, земја и градежни материјали оставени на депонијата. Несовесни граѓани и фирми ваквиот вид на отпад наместо на самата депонија го оставаат пред депонијата и на влезот на истата. Со ова општината има дополнителна работа, а депонијата останува постојано несредена. И ние како општина потоа мора да организираме и од тоа место, од таа локација да го собираме, да го чистиме и пак да го одлагаме на самата депонија. Значи откако ќе биде исчистена, откако ќе биде средена, значи заштитна мерка да се одлага со претходна најава од фирмите и компаниите, значи со цел да бидеме информирани и ние како општина да знаеме колку се одлага, во кое време се одлага, со која количина и кои фирми. Везенков апелира за поголема совесност од страна на правните физички лица кога станува збор за депонирање на отпадот. Вели дека општината треба да биде известена кога и каков отпад ќе се фрла во Прибег. На тој начин им се чува чиста околината, ем нема да има потреба да се санкционираат граѓаните и фирмите. Сакаме да упатиме апел, значи, до сите фирми, до сите градежни компании кои што го одлагаат тој тип на отпад, односно градежен отпад, земја, шут, да го одлагаат на самата депонија, а не на самиот влез или пред населбата Пребек. Што значи, бидејќи казните за правните лица се поразлични од физички лица, можам да кажам дека се поголеми, и го патуваме тој апел. Значи, самите фирми да знаат дека треба да го одлагаат, а не да го одлагаат на локации по своја волја или некаде каде што мислат дека е поблиску и да го одлагаат, а со тоа да прават проблеми. Казните за непочитување на одлуките за депонирање на отпад се движат од 1500 до 3000 евра за правното лице, а казна од 500 евра заработува и одговорното лице. Везенков во оваа прилика истакна дека ова е последна мерка која се презема со цел да се стави ред на градските депонии во Штип и истите да бидат почисти.